од Николоска и прашува дали е можно да имам реакција од редовно јадење на јајца, слична како онаа од лактозата со грчеви во стомакот. Николоска, сѐ е можно кога се работи особено за дигестија, тоа е многу сложен процес и сѐ уште непознат доволно за науката и медицината. Она што јас би те советувал, прво да провериш дали можеби имаш алергија на јајца, затоа што проблемите со подуеност, гасови, може да се и сигнал за интолеранција и алергија. Иако најчесто, ако се работи за алергија вистинска или интолеранција, би требало да биде пропратена и со некои други симптоми, како можеби и појава на можеби осипи на кожа, чешање, можеби проблеми при дишењето и така натаму. Затоа јас не би ти кажал ова е и да го заклучиме прашањето, ќе треба прво стварно да провериш дали се работи за алергија. А пред да можеби провериш дали се работи за алергија, можеш да пробаш, ако секојдневно го правиш јадењето на јајца, да можеби не е баш секојдневно, да пробаш да е на преку еден или два дена, или па да пробаш да ги готвиш малку подолго. Ако до сега си ги јадела варени или можеби поровки, односно ако ги пржиш, а при тоа не ги оставаш подолго во тавчето, пробај да малку ги направиш покрцкави, за да има подобра обработка на јајцето пред да влезе во дигестивниот систем, или размисли дали можеби нешто додаваш заедно со јајцата што може да потегне дигестија. Така да не би ти дал јас конечен одговор и тука да го решиме твојот проблем, туку еве би ти дал насоки кои што може да ги размислуваш доколку сакаш да си помогнеш.